Malešnet vesti. Добро вече за сите. Да ви поздравам. Во два дела ќе го поделам моето излагање. Првото е оно да продолжам оно каде што Ванчо застана, односно дел од мерките кои што би ви интересирале, а се значени за Берово и Беровско. А после ќе се обратам малце на една друга тема, односно малце да разбиеме некои малку и митови што и самите ги правиме околу оваа влада и начинот на нејзиното владење. Значи, поглед овие мерки, класичат огромната разлика помеѓу владата на ДПМН и нашата влада, ќе биде тоа дека ние ќе вложуваме во капитални проекти. Значи, нема веќе споменици, нема веќе музеи, нема веќе непотребни трошоци, нема да се гради во Скопје и само во Скопје. Ќе градиме капитални проекти низ цела Македонија. Повторно ќе работи целата градежна оператива. Знаат некогаш да не обидат, да, ние вика тоа го правиме, градиме споменици и музеи, за да има градежната оператива што да работи. Е добре, ама место споменици и музеи во Скопје, ќе градат патишто Берово, водовод во Ратево и во Русиново, ќе градат канализациони системи. Иста за градежна оператива. При што нема да ги товарат работниците секоја сабајле во автобуси да ги носат во Скопје, туку тие ги си работат во низ цела Македонија. Значи, огромен акцент ставаме на изградбата на патната инфраструктура, проширувањето на патот до Берово ни е веќе ставено во програмата. Предвидовме еден проект кој што го нарековме Македонија без скал, што значи асфалтирање на сите оние мали улички и сокачиња во руралните средини. Значи не станува збор тука за градот Берово, но во селата во Беровско, зашто ни требаат информации од ваша страна. И дел веќе ги имаме, веќе нашата претенечка група имаш голуб, поднесувам анмани токму за овие некои проблеми ваши, но за жал немаме никакво разбирање за вашите проблеми од страна на владата. Втор капитален огромен проект е еден проект што го нарековме Македонија Мегалополис. Сега звучи кој знае што, меѓутоа се работи за мрежа на автопатишта, локални и регионални патишта, што ќе овозможат помеѓу поголемите градови во Македонија да се стасува во време од 90 минути. Тоа ни е наша стратешка цел. Значи да не се патува Скопје до Берово 2,5 сата, па значи да се заедаме за викенд и овде ние од Скопје, вие да се заедаме со мене. Малце почесто и тоа се биде на дневна основа. Дури да не е проблем некој што живее во Берово, ако најде работа и во Скопје, да оди со мајлите да се врати вечер на дом. Целта е со мерките што ги предложи Ванчо, со вложувањето во инфраструктурата, младите да останат тука, да имаат достоинствена плата за живот, не било како. Ќе обедеме минимална плата која што ги несува 10.000 денари. Значи минималната плата во Македонија, таа се почитува 10.000 денари. Не е нешто многу, но сепак со оваа мерка, со дел од другите мерки кои што ги спомнуваме, кога збориме да ја вратиме средната класа. Значи, ако имате 12 плати или 12 пензи, кој зависи што прима, да овозможиме на крајот на годината како вкупна сума на пари да биде 13-14. За малко да го подобриме секојдневното живење на луѓето. И возможно е, без некакви драстични големи зголемувања на буџет или слично, само со прераспределба на начинот на трошењето на буџетските средства. Голема улога ќе вложиме и ќе дадеме акценти на енергетиката како област, што значи вложување на енергетски капацитети. И оние големите, кои што одамна се залагаме дека треба да се изградат, мора да се изградат на Македонија, но и мали енергетски капацитети, како што се мали хидроакумулации, кои што би ја собирали дождовната вода, како што се електрани на биомаса, како што се фотоволтаични системи. Ке субвенционираме изградба на енергетски ефикасни домови. Значи секој некој што ја гради куќа или зграда, станови, а кој што ќе ги задоволи условите за енергетски ефикасен објект, државата ќе субвенционира 30% од вредноста на употребените материјали во објектот. Тоа е огромна мерка, која што повторно ќе влијае на развој на градежништото, да не се запре, но од друга страна ќе воведе сериозни заштити во джепот на граѓаните, во вашиот семејен буџет, во сметките за грејање и за струја. Сето ова, па ги кажем, е кон она крајна цел да полека ја вратиме таа средна класа која што изгубивме. Та животот во Берово биде
привлечен за младите, да не бегаат во странство и да имаат некако си стабилно и сигурно, да гледат шанса. Дека имаат барем шанса тука, дека не треба да извадат одма бугарски пасоши да отидат некаде во странство. Имаме и ред други мерки. Значи, ова е нов начин на кој што ја пишуваме програмата. Значи, ние не дојдовме овде со некој спремен документ и да ви кажеме ово е тоа, читајте. Не, ние до крајот на декември сакаме во директен контакт со граѓаните, како што тоа го правевме цел ден овде, во посета на домовите, да чуеме нови предлози, да ги представиме нашите само предлог решенија, што не чини да повлечеме, сигурно имаме и такви предлози веќе, пака кога одиме низ Македонија и увидовме никои такви, и за да на крајот, некаде таму на почетокот на януари, заедно, како со цела Македонија, со сите граѓани ќе сме се консултирали за програмата, да ја испечатиме и да ви ја поделиме. Без разлика кога ќе има парламентарни избори. И тоа е една тема за која што можеме да дебатираме. СДСМ се спрема за избори. Избори ќе има во март. Дали ќе се само председателски или парламентарни, нас не е важно. Нашата програма е спремна. Партија да се постави на терен како за избори и само ќе ги ставиме, кога се каже кога се изборите, роковите во програмата за кое што се обрзуваме дека тие проекти ќе ги исполниме. Целта што ни е? Значи, без разлика кои и какви се намерите на владата, знаат и порано тоа го правиле, да земат некои од нашите предлог мерки, ги представат како своји и ги презентират пред граѓаните како собствена предлог мерка. Така беше законот за минимална плата, која што ја дефинира на висина од 8100 денари. Така беше со законот за енергетска заштита од енергетска сиромаштва и ред на други мерки. Не ни е проблем. Дај Боже цела програма да земат да имплементираат. Така ќе е подобро за сите, за граѓаните. Не е важно кој тоа ќе го направи, важно е овие мерки кои што навистина сметаме дека се добри за сите. Сите ќе имаат корист од тоа, не само членовите на СДСМ или на ВМРО или некои други. Сите граѓани ќе имаат корист од овие мерки во собствениот семеен буџет. Пазите, не правиме муабет за политика. Треба да чиста математика. Како сите ние да имаме малце повеќе пари во собствениот џеб? Е сега како? Е едно големо прашање. Само и единствено со промена на власт. За да во Македонија било што се смени, било каде да се смени, мора да има почести промени на власт. Никоја власт не е добро долго време во страна. Забегуваат. И ние го ќе победиме оваа партија. Не треба долго да останем, дај Боже да останем долго на власт, ама да се менуваат луѓето внатре. Кој шо имал да имал идеја, оваа власт шо имал идеја да спроведе, спровела да се. Осма година терат. Не може се вадат дека некој друг им е крив. За се што денеска нас не се случува. Се знае тоа одговор. Значи, многу едноставно прашањето кое што ние треба да им го поставиме на граѓаните, кога ќе одиме во нивните домови да ги посетиме. А тоа е дали се задоволни со животот? Дали би било? Ако одговорот е не, решението е јасно. Промена на власта. Власта е добро често се менува. За да имаме нови идеи, какви што ги имаме сега, и самите гледате дека министрите на владата веќе не зборат за нивни проекти и мерки, зборат за наши. Зоран Ставрски го презентира буџетот во собранието и збори не за собствениот предлог буџет, збори за мерки на ванчо. И тоа е добро. Конечно ги извадивме, ги доведовме на дебата. Дебатираме за конкретни предлог мерки и решенија. Не збориме за минатото, за турското робство, за 90-те години. Збориме за нивното владење денес. Што тие прават? Што тие планираат да прават? Очигледно не баш много. Баш според предлог буџетот што ги имаат за следната година. Оно што навистина сакам најискрено да се обратам до сите присутни овде, без разлика дали сте сите членови на СДСМ или не. Има еден, ја го викам, мит, кој што самите го понекога што знаваме, а тоа е дека власта следи се, планира се и се е под контрол. Навидно тоа е така. Луѓето се под пресија,
под притисок, под закани и уцини. Ама и да видиме колко е тоа реално. Каде беше најголемиот интерес, ама најголемиот интерес, на ДПМН да победи на локалните избори? Во кој обшто? Център. Се ќе даде. Се. Цела Македонија ќе даде. Сите други обштини беа спремни ги дадат, ама Център да го земат. Се случи тоа? Не. Да, три изборни круга тиравме. Негде за жал имавме еден изборен круг, негде имавме два изборни круга, ние во Център имавме три. Лично Сашо Мјалков беше шеф на штаб, се спушти доле помеѓу вториот и третиот изборен круг. И шо? Ништо. Првиот круг изгубија 900 гласа, вториот круг изгубија 1400, третиот круг само на 60%, само на поништени ви избирачки места, 3,5 гласа. Уште еден круг да те раа, уште полошо мислиш. Ама, важно е дека народот се реши, дека граѓаните на Македонија, особено вие од Центар, не сакаат да излегуваат на митинзи, не сакаат да излегуваат на протести. 70% од нашите гласачи, од таму доаѓа од општинскиот центар, работат во јавна администрација, тие се под секојдневен притисок за списоци. Ние немаме локални медиуми во центар. Ние немаме малска продавница, кооперација или кафич во кој што се собираме комшиите, комшија за комшија не се знае во центар. Ама, ние отидовме и ги посетивме сите граѓани и ме кажавме следна порака. Задоволен си со ова? Со споменици ве се удивува? Не. Добро. Мора да знаеш дека на денот на гласање, во недела, позади параванот си сам. Сам ти и Господа кој верува што него. Ја не па сам што на гласање. Ама, нема никој како може да знаеш што си заокружил ти. Ма не да го виткаш ливчето, не точка, не кругче, не триаголник, не знам шо. Слика го со мобилен. Кога се истори кутијата со ливчењата, никој не знае кој за кого глас. Може само да предпоставува. Пари ти дават, земи дупло земи. Иди и гласи како што мислиш. Список не барат. Пиши мене список од мене, Ванчо, што сиди и кажи, за ВМРО ги гласат 100%. Абе, гарантирам. Шо поиќе такви списоци информации, то подобно. Сите да напишете мене и гласат за ВМРО. Слободно. И да сидете у недела, да се заокружите тоа што ви кажа е срцето. Не ме слушате мене, не го слушате Груевски, Иванчо, не знам кои. Вие што сте. Така, во Македонија работите секогаш ќе се движат на подобро. Така луѓето ќе ги носат вистинските решенија. Ама ние сме тие кои што мора да ги охрабриме и да им кажеме дека нема камера што снима на гласање. Дека джабе се што зборат, дека нема мастило што исчезнува. Ние сме тука, да, да ги обезбедиме механизмите за контрола на изборниот процес. Ама, луѓето не може никој да ги контролира и да ги купи. Ако тоа успееме да направиме, а ние да го докажеме на центар дека тоа е можно, таму кај што највише ги боли, таму кај што сите беа сјатени, и секаде може. Чим таму можеше? Секаде може, само треба добро да се организираме, само треба да се консултираме со граѓаните и со народот, и за нашите предлог мерки, и за тоа што ни ги мачи, да видат дека тоа што го зборуваат, го прифаќаме и го имплементираме во нашата програма и да се изработиме работата. Така, ќе дојдеме и многу побрзо до успехот. Кога ќе ме избори? Какви ќе се изборите? Лично ја знам. Ние работиме и ова работа на СДСМ работи на победа. Ние не идеме добар резултат. Ова идеме на победа. И таа треба да работиме уште од вечер, не од вечер, од вчера. Како што гледате, изборите се да теоретски за 5 месеци, па и помалце, ние сме веќе во кампања. Ова е кампањата. И воопшто не се оптеретувајте како ќе се изборите. Председателски треба да се добијат. Она што секако дека ќе се главните активности на партијата во следниот период, ќе биде контактот со граѓаните на лично ниво. Значи, без разлика каква е состојбата со медиумите во Македонија, главната работа и главниот медиум сте вие, граѓаните, нашите членови, кои што ќе одиме на врата и ќе зборуваме со луѓето. И тоа е најважно. Што сака да га збори Лата си било кој. Според сите анкети што самите си ги вадат, веќе никој не му верува. Така да,
и таа ситуација мислам дека многу полесно ќе успееме да ја пребродиме. Како што рече Блески Иванчо, не би сакале и премногу да одложиме, зашто сакаме да ве слушнеме и вас, без разлика на било која тема што сакате да прашате. Ќе ви заблагодарам сега тука за вниманието и поканувам ви Росина да ви се обрати која што и е тука што се ние ви гостиме.